Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денеска на состанок на интерресорската група за животна средина разговаравме за мерките за намалување на загадувањето на воздухот, односно планот за чист воздух, што е стратешки приоритет на владата и прашање од врвен интерес на граѓаните. Во изминатите месеци, државата, но и други обществено одговорни чинители од бизнисот и од граѓанскиот сектор презема низ активности со кои што придонесоа во заедничката борба за помалку загаден воздух. Решивме многу депонии, се изградија паркови, неколку детски градинки и училишта добија пречистувачи за воздух, а некои повеќе не се загреваат на нафта, туку на газ. Благодарение на воспоставената соработка со АДБЕК, студентскиот дом Кузман Јосифовски ПИТУ ќе се приклучи кон системот на централно грејење. Сите анализи, вклучувајќи ги и најрелевантните на Обединетите нации, укажуваат дека најголем извор на загадување на воздухот е загревањето на домакинствата. Затоа, после денешната консултација, со задоволство можем да кажем дека заедно со Министерството за животна средина, со Министерството за финансии, со Регулаторната комисија за енергетика и со градот Скопје, донесовме одлука да го намалиме данокот за додадена вредност за испорака на топлинска енергија од 18% на дури 5%. Веќе, по другите основи, донесовме одлука да го намалиме и данокот на додадена вредност од 18% на 5% за користењето на природниот газ во Република Северна Македонија. Ако на тоа го додадеме и воведувањето на ефтината тарифа, која што и такако штеди повеќе од 11,5 милиони евра, верувам дека овие нови мерки и такако ќе дадат резултат во времето кое што постои, кое што е пред нас. Тоа значи дека, прво, секое семејство, приклучено на централното парно грејење, со стан, со просечна квадратура, ќе добива пониска сметка за отприлика 220 денари месечно, што е годишно отприлика 2600 денари. Проценките се дека сметките ќе паднат за некои 11%, односно трошокот на граѓаните ќе падне за некои 11%. И добро знаеме дека тоа не е единствената придобивка. Системот на парно грејење нуди и најголема енергетска ефикасност, односно има најмала емисија на јаглерод диоксид. Парно грејењето не загадува и затоа е таа најголемата причина за да го поевтиниме. Оваа мерка ќе ги мотивира граѓаните да не се исклучуваат од системот на централно парно грејење, а верувам дека ќе биде причина и да се вратат дел од оние 14.000 семејства кои се исклучиле од 2012 година досега. Во исто време очекуваме да се приклучат нови 10.000 домакинства. Почитувани, со ваквите мерки планот за чист воздух ќе даде забележителни резултати. Со намалувањето на ДДВ-то за парното од 18 на 5%, знам дека сме поблиску и со поголем чекор до остварување на целта, обезбедуваме заштита на животната средина и повеќе пари за граѓаните. Дополнително ќе мотивираме со приклучок на новите гасоводни системи, кои што верувам и такако ќе даде економски ефекти, енергетски ефекти за граѓаните, но и најважните еколошките ефекти кои што сите сакаме да ги постигнеме. Благодарам. Повелете. Може ли да ми кажете само дали размислувате за одредени бенефиции за инвеститорите што градат нови згради сега, затоа што ретко која нова зграда е приклучена на централниот систем на парно грејење? Самото намалување на данокот на додадена вредност ги прави математиките за идните нивни купувачи на станови да бидат попримамливи ако се приклучени веќе на централниот систем на грејење. Се друго, кое што е надвор од топлинската енергија, како централен систем на грејење, и од гасот е поскапо. И самата мотивација веќе се јавува. Доаѓам од Струмица, гасифицирав градот и знам во колективните згради како тоа се рефлектира. А истовремено Струмица нема централен систем на грејење, кој што уште подобар дури и од природниот газ. Така да верувам дека тоа ќе се случи, апелирам до општините да дадат некои попусти во делот на комуналиите. Тоа е нивно право, тие ги урбанизираат и тие дават одобрение за градба на куќи, на колективни згради и на сите други објекти кои што се градат, да мотивираат. Дури и самиот систем на вградување на штедење на енергија, како фасади, како прозорци, самиот систем на користењето на енергенците, може и како многу да придонесе кон здравјето на луѓето, кон заштита на животната средина, а и кон значителни, би рекол, многу квалитетни економски придобивки за самите граѓани. Во мај месец веќе ќе опуштиме тоа и веруваме дека јуни-јули парламентот ќе го донесе. Но за грејна сезона ќе ваши. Може едно политичко прашање? Да биде на темата прво. А што е со институциите кои што се грејат на мазот? Државните. Зборам за државните, даваме препораки и на општинските, тоа веќе е отпочнат процес
да сите ги сменат системите на грејење, односно да се приклучат на централното грејење, да се приклучат на газоводот и да се откажат од мазут, од нафта и сето друго што загрева. Ние мораме да видиме пример, тоа веќе го правиме во многу детски градинки, во многу училишта, треба да се случи по болниците, не само во Скопје, туку и цела држава, за да можеме на вистина да бидеме и дополнителна мотивација за граѓаните и за фирмите.